Подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски со јасно напредсмислена намера заради политички цели сподели апсолутни невистини со конечна цел да се изманипулира јавноста. Тврдеше денеска премиерот Зоран Заев пред Скопскиот граѓански суд откако го тужеше Николовски за клевета за изјава дадена за случајот рекет. Така осмислената изјава на Николовски нанесува штета пред моите соработници, има рефлексија врз целиот народ и секако нанесува неповторлива штета на мојата чест и углед и угледот на моето семејство. Николовски пак смета дека тужбата е притисок врз него и остана на ставот дека Заев лажал пред судот кога рекол дека високи функционери на СДСМ имале средби со Боки 13, а тој не знал за тоа. Навистина ми е жал што судот не дозволи Зоран Заев да го одговори клучното прашање, а тоа е дали тој и како политичар, но и како бизнесмен, едно евро, а не тешки милиони, би дал на сомнителен лик како Бојан Јовановски, доколку позади тоа не стои политички притисок, рекет и изнуда. Заев го тужи Николовски за изјава дадена во летото 2019 година, а во контекст на случајот рекет во која Николовски го обвинува Заев дека е на врвот на пирамидата што изрекетирала над 20 милиони евра. Завршните зборови се закажани за 4 октомври, пошто судијата ќе треба да закаже рочиште на кое ќе биде изречена пресудата.